Најмногу казни се пишуваат за викенд, покажува праксата. Само при последната акцијска контрола, полицијските службеници испишале речиси 500 казни за брзо возење. На подрачието на СВР Штипак, за ваквиот прекршок има нешто повеќе од 60 казни. Имено констатирани биле 62 прекршока, од кои 30 надвор од населено место и 32 во населено место. Во текот на вчерашниот ден, Министерството за внатрешни работи спроведе засилена акцијска контрола на територијата на Република Северна Македонија за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената, при што санкционирани се 434 возачи. Од нив, 27 возила се движеле со брзина над 50 км на час повеќе од дозволеното, а едно возило се движело со дури над 70 км на час повеќе од дозволената брзина. При тоа, 204 возачи ја пречекориле брзината во населено место, а 230 надвор од населено место. Засилените акцијски контроли продолжуваат. Апелираме до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи и на тој начин сите заеднички да придонесеме за побезбедни патишта. На територија на СВР Штипак при ваквата контрола се казнувало и по други основи. Санкционирани биле и 23 други видови на прекршоци, од кои 15 за управување возило без возачка дозвола, 3 за нерегистрирано возило, 4 за некористење сигурносен појас и 1 за непрописно паркирање. На сите возачи им биле изречени соодветни санкции.